Регистрирани се три нови случаи на коронавирус на подрачјето на општина Гостивар, две деца и повозрасна жена. Новозаразените се поврзани со вчера регистрираниот позитивен брачен пар и се работи за семеен кластер. Во меѓувреме се прават епидемиолошки анкети и се издаваат решенија за изолација на лица кои биле во ризичен контакт со заболените. Во овие денови, значи од вчера и денеска, имаме пет нови случаи. За среќа тие се сите членови на едно семејство и случајот е малку поизолиран. Двајца од нив, брачниот пар, се примени вчера на болничко лекување со лесни симптоми во нашето одделение тука во Гостиварската болница, додека денеска се верифицирани и трите нови случаи, исто членови на истото семејство. Тие се со полесна симптоматологија и се наоѓаат на домашно лекување. Минатата недела состојбата со ковид-19 во регионот на Гостивар беше нормализирана, но растот на заболени деновиве покажа дека институциите треба постојано да бидат на готовс. Од граѓаните пак се бара сериозно да ги сватат апелите за почитување на мерките, за да се спречи натамошно ширење на вирусот. Во моментот кога малку така се ослободивме и резултатот, значи, е овој што овие денови се покажува. Се надевам дека граѓаните сериозно ќе ја сватат нашата порака, дека не треба многу, нели, за ова работа. Да се носат маските, социјалната дистанца, а за хигиената тоа е секојдневие, тоа треба да го прават со ковид, без ковид, значи хигиената треба да се држи. Со овие мерки, значи, би може да го заштитиме себе си, најблиските, општеството, докторите и така натаму. Освен брачниот пар, на инфективното одделение во Гостиварската болница од ковид-19 се лекуваат уште тројца пациенти и тие се во стабилна состојба. Одделението има три инфектолози, а според најавите, следниот период ќе има кадровско засилување со уште двајца. Значи, тројца инфектолози. Вчера разговаравме и со уште еден доктор инфектолог кој е од Дебар, кој предвремено работеше во нашата институција, но имаме склучен договор да доаѓа на испомош и тој се согласи, значи од наредниот период, сега не ме фаќате збор дали во понеделник, тој ќе дојде, а имаме и новиот специјализант, тоест докторот кој беше на специјалист завршил и оваа недела положи тоест специјалистичкиот испит, така што многу скоро ќе биде и тој уклучен, така што кадровски сме добро обезбедени што се однесува до инфективното одделение. Од почетокот на пандемијата досега во трите општини Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше направени се околу 400 тестирања, од кои вкупно 32 биле позитивни. Регистрирани се три смртни случаи, оздравени се 18 лица, меѓу кои и петте здравствени работници, а моментално има 11 активно болни.